2 милиони денари субвенции оваа есен град Скопје ќе додели на физички и правни лица за чистење оџаци. Со оваа мерка ќе бидат опфатени 2000 домаќинства и други субјекти на подрачјето на Скопје, кои ќе добијат субвенција од 1000 денари, независно од вредноста на услугата за чинење. За да добијат субвенција од градот за чистење оџаци, граѓаните треба да достават неколку документи. Барање за надомест што може да се подигне во архивата на град Скопје или да се обезбеди од интернет страницата skopje.gov.mk. Фотокопија на личната карта со која ќе се докаже жителството. Потврда за реализирано чистење, потпишана од стручното лице што го исчистило оџакот, фискална сметка од фирмата регистрирана за дејноста чистење оџаци и фотокопија од трансакциска сметка. Фискалната сметка од фирмата регистрирана за дејност чистење оџаци треба да биде издадена по денот на објавување на повикот. Исплатата на средствата ќе се врши сукцесивно, според редот на пристигнати пријави, по донесувањето на решенијата за усвојување на барањата од страна на градоначалникот на град Скопје. Со овие документи, граѓаните ќе можат да се пријават за субвенции до 22 ноември, а потребната документација треба да ја достават до град Скопје секој работен ден од 8:30 до 15 часот. Градските власти информираат дека во соработка со Министерството за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување спроведува обуки за 15 нови оџачари. Првиот тим од 10 оџачари кои ја завршија обуката почнаа со чистење на 100 оџаци на домаќинства кои се пријавија на повикот за бесплатно чистење. Во Скопје има само осум регистрирани оџачари, а 45% од вкупниот број домаќинства се греат на дрва, односно тоа е една третина од уделот во вкупното загадување на воздухот во главниот град. Според некои податоци, во Скопје има над 60.000 оџаци кои многу ретко се чистат, што претставува дополнително загадување на воздухот, затоа што е познато дека неисчистен оџак загадува најмалку двојно повеќе во споредба со исчистен оџак, а опасноста од запушени и неисчистени оџаци е голема. Препорачливо оџаците да се чистат три пати годишно, два пати во текот на грејната сезона и еднаш кога таа е завршена.